Jasne sum Nuh aleyhi selam. Jasne sum di Isa aleyhi selam. Jasne bi se mi zamislil Musa aleyhi selam. Moje to ime Ebertini. Ja sum rob na najgolemiot Allah, gospodarot, najdobriot kreator na planetata Zemlja. На дървата, птиците, пчелите, от животно човек се доситна та мравка. И се шо му е потребно во ова дуња. А јас, како роб, сведочам дека нема друг Бог освен Аллах. И сведочам дека Мухамед, алейхи селям, е неговиот пратеник.